Повеќегодишниот проблем на жителите кои живеат на улицата Македонска во населбата Усова чешма со подземните води кои ги поткопуваат нивните куќи сѐ уште не е решен. Водата и сега протекува по зидовите на куќите, подрумите се полни, а влагата ги нагризува објектите. Одговорните служби во општината засега не можат да откријат од каде извира или доаѓа оваа вода и немаат решение како да ја запрат. Мештаните се сомневаат дека таа истекува од некој од водоводните цевки. Тоа не истиот проблем го имаме во водата, исто онаде по куќите улава, онаде, најмалку, да не речем, 10 пати кај директор, више месец и пол. Лани го имаше, пред осум месец и пол, скоро може и два, истиот проблем. Четири куќи има од тоа. Решението да дојде водата најпрво кај мене, да се сопре горната линија, да се виде, дома ме. А да одобри директор Папазов, да се сопре водата 24 сата да се виде. Се виде дали е изворска или не е. Ситуацијата е истата. Значи, не е изворска. Ако е изворска водата, како што викаме ние, изворска, ако има дождови, треба да порече водата. Она си е истата. Значи, не е изворска, као лани што беше. Изворска, изворска, испадна, ни има проблем. Ај викаме да не ги тужиме, нели, човечки, со истото, истиот проблем ни се јавува. За нив е од пресудно значење да се открие каде е изворот, од кој во повеќе од пет куќи на оваа улица се полнат гаражите и подрумите со вода, посебно во периодот кога има обилни врнежи од дожд. Таа вода тече 3-4 години. Пријавували сме ние многу пати. Они дојдат до тука, испратат работници, земат си бурек, доручок, апнат си: „Стојко, да копаме водата.“ „Не, не, немате право у дворот да улевате. Немате право да копате.“ Они станат, ојдат си. Биде неколку време, па ние идеме, жалиме се, они па дојдат, па си ојдат. И цело време така се влече, а на нас ни се пунат куќите тука. Ние сите страѓаме од таа вода. Јас сакам таа вода да се открие, да се види од дека е. Не, мож не е од Стојко, мож го џаби укривуваме човек. Мож и од кај Атанас, мож и од друго место, одозгора од некоја куќа. Да, мене ми е да се сопре водата, да не страѓаме ние, да немаме проблеми и да не се караме комшиите еден меѓу друг, без потреба. Дека проблемот е сериозен, зборуваат малите извори од кои водата извира и тече по улиците, без некој да може да ѝ застане на патот. Уште полоша е ситуацијата кога ќе заврнат дождови, по овој дел од населбата буквално се дави во вода.